Педофилите кои ќе го повторат делото ќе бидат хемиски кастрирани. Дел од здруженијата кои се грижат за заштита на правата на децата се задоволни со оваа законска измена на кривичниот законник. Од друга страна пак, оние кои се борат за заштита на човековите права посочуваат дека ова е противуставно и дека се влегува во опасни води со воведување на дрога како казнена мерка. Педофилите во Македонија кои ќе го повторат делото ќе бидат хемиски кастрирани. Собранието ги усвои измените на кривичниот закон со кои ќе има и намалување на половина на казната за педофилите кои еднаш направиле кривично дело, а доброволно ќе сакаат да ја земат терапијата. Дури и оние кои ќе бидат осудени на доживотен затвор, ако прифатат хемиска кастрација, казната ќе им се намали на 40 години. Според заштитниците на детските права од првата детска амбасада во светот Мејаши, овие измени ќе им помогнат и на педофилите и на децата. Педофилот не може да контролира нагонот и либидото и дека со медицинскиот третман хемиска кастрација може да помогнеме на педофилот да нема рецидивизам или повторништо за да не одслужи доживотна казна затвор или да не биде подвргнат на физичка кастрација како што е чешкиот модел, а и да нема второ дете жртва. Според експертите за човекови права и правните експерти, со воведување на хемиската кастрација се прекршуваат човековите права. Според нив загрижувачки е тоа што се воведува дрога во казнената политика. Еднаш ако ја отвориме вратата, дали тоа значи дека во иднина и за крадење, за лажење, за убивање, за секој облик на прекршување на кривичниот законник нема да побараме некој вид на дрога со кој што ќе ги лечиме сторителите на кривични дела. Судството никогаш и никаде не е совршено. Што со луѓето кои што ќе бидат неправедно осудени и кои што на никаков начин нема да можат да бидат обештетени за штетите кои што ќе им бидат нанесени. Мислам дека во уставен аспект и во законски аспект оваа мерка не може да се изрекува, бидејќи оваа мерка има директни врски со човековата личност, се однесува со неговиот физички и психички интегритет и е невозможно без дозвола на конкретно лице. Со хемиската кастрација педофилите ќе примаат специјални вакцини кои ќе ги неутрализираат нивното либидо и нагон. Терапијата ќе ја добиваат во специализирани здравствени установи. Македонија е прва земја во регионот која воведе хемиска кастрација. Ваков начин на казнување веќе има во неколку земји во светот, меѓу кои Велика Британија, Полска, Русија, Молдавија и Јужна Кореја.